Сменето име во устав на лични документи, патоказни табли, гранични премини, аеродроми, државни институции, табли за дообјаснување на споменици дека и припаѓаат на античката хеленска историја, нови регистарски таблички. Две години од договорот на Заев и Ципрас и потписот во Нивици на Димитров и Козијас, новата придавка ја имаме секаде, па дури и онаму каде што се уште не сме обврзани. Македонија стана северна, државјанството македонско, граѓани на Република Северна Македонија, јазикот македонски, но со фусното дека припаѓа на словенската група јазици. Во пасошите, веднаш при првиот излез од државата, добивме печат дека тој документ и припаѓа на Северна Македонија. А пет години од подпишувањето, новото уставно име треба да биде на сите патни исправи. И во свидетелствата на учениците веќе се применува новото име. Иако дел од преспанската спогодба не обврзува на промени паралелно со динамиката на отворање на поглавието од преговорите со Европската Унија. Сепак, нашата влада побрза и овие обврски да ги исполни. Дури сонцето од Вергина се отстранува од сите јавни простори. И на производите произведени кај нас веќе стои новото име. Грција пак за возврат само се обврза да не блокира при зачленувањето во меѓународните организации и го ратификуваше протоколот за членство во НАТО. И кај нас и во Грција договорот не беше лесно прифатен од мнозинството. Новото име не ја доби поддршката на референдумот во Македонија, но власта реши да го смени името со гласање уставни амандмани во собрание. На начин оспорувано од многумина со големи сомневања за позадината на 8-те гласови од пратеници од ВМРО-ДПМН. Ципрас веќе политички ја плати цената за преспанскиот договор со пораст на изборите. Нова демократија го оспоруваше, но го применува договорот. Кај нас изборите допрва следат, а она што произлезе од него, Заев го смета за еден од неговите најголеми аргументи. ВМРО-ДПМН пак и натаму смета дека договорот е капитулански со став дека за нешто да се смени на овој план е потребно двотретинско мнозинство. Како компензација за договорот од Преспа, добивме членство во НАТО и најава за преговарачка рамка од Европската Унија. Но сепак, договорот од Нивици не ни ги отвори ширум вратите кон Европа. Затворањето на еден спор извади на површина друг, оној со Бугарија, и тоа може би уште посериозен. Официјална Софија го условува нашиот европски пат со одрекување од дел од историјата, македонскиот јазик и македонското национално малцинство.